Значи, еден студентски дом веќе се реновира. Реновирањето на СТИВ треба да почне многу, многу брзо. Зошто минатата влада не го почнала, не можам да ви одговорам. Тоа е прашање за нив, но ние го забрзавме процесот. Очекувавме документи некои да се досредат, тие сега се досредени и веќе ќе почне реновирањето на тој дом. Но и ние имаме план како влада да продолжиме со реновирање на уште шест други студентски домови, па така да ја заокружиме целата слика за студентите да имаат еден нормален студентски стандард, односно да имаат нормални услови каде што ќе живеат и каде што ќе учат. Во однос на исхраната, ние одвојуваме средства, меѓутоа јас, еве, ќе им се обратам на менаџерите на студентските домови, дека ќе треба малку повеќе да водат грижа, а ние како МОН ќе се потрудиме да им обезбедиме средства за тие да можат непречено да работат.